Добар ден, прво издание на Дневникот на Канал Плюс. Информации за денешните актуелности, главно на истокот од државата. Еве дел од денешните содржини. Заменик министерот Ванчо Костадиновски денес беше во посета на Делчево. Тој ја посети една од најдобрите фирми во Делчево, фирмата Рудине за откуп и преработка на овошје. Во детската градинка Вера Циривири трена во Штип, во тек е акција за донирање на облека за деца. Советот на млади при Општина Штип продолжува со своите активности. Подржаната прва, веќе во вторник се одржи и втората обука за подобрување на вештините на представување пред камера. Заменик министерот Ванчо Костадиновски денес беше во посета на Делчево. Тој ја посети една од најдобрите фирми во Делчево, фирмата Рудине, за откуп и преработка на овошје, а имаше и работна средба со земјоделците. Заменик министерот за земјоделие Ванчо Костадиновски денес на градскиот пазар во Делчево ги слушна проблемите на земјоделците. Производството, пласманот и субвенциите беа главната тема на разговор. Колкава површина имаш? Површина имам од ова 4000 корона. Ова имам 3 декара, 4. А од тука ли си, од Делчево ли? Не имам ово. До Веница одма. И со откупо имаш и проблем, ама гледам дека брзо ти се троше. Адмесите од тие моје производство, за тоа. До оделје со Делчево си, 2-3 издучи. До она, кршат, идат за Штип, Кочани, кршаме по едно кафе, видат. Субвенции како? Субвенциите довагат ли? Доадат, има. И како е? Па видете, тишко ти е додека да се уклопиме. Ни се усливата цената. Боже да се луди од 10 динара, па стига пред години до 16 динара. Во овој регион голем интересот, значи за добивање на земјоделско земјиште во државна собственост. И за таа цел им е потребна земја, метар квадратен повеќе, за да можат да ги прошират своите површини со овошни насади и да можат да остваруваат производство кое што ќе го предаваат или во преработувачките капацитети или на пазарот. Костадиновски ја посети една од најуспешните фирми во регионот, фирмата Рудине, која што по ИПАР програмата има 4 апликации, од кои 2 програми веќе ги реализирала. Во вториот проект набавивме нов фрижидер за длабоко замрзнување, кој за непуни 12 минути производот го замрзнува, кревајќи го на висина од некои 10 сантиметри и доаѓа на ролен замрзнување секој поединичен производ. Така да проектот беше комплетно исто реализиран, набавени се дел нови машини за автоматско вадење на семката. Во тек исто така обработка на апликација која што е во износ од околу 300.000 евра и која што е наменета исто така за подобрување на капацитетот за преработка на производите кои што се превземаат од кооперантите од Општина Делчево. Инаку во изминатите неколку години, само за набавка на механизација во Делчево, се инвестирани 11 милиони денари, а преку програмата за рурален развој, реализирани се неколку важни инфраструктурни зафати во руралните подрачја во Делчево. Жителите од Општина Делчево и посебно оние кои што се во руралните подрачја, најголемиот дел од Општина Делчево се рурални средини, рурални населени места, и овозможуваме преку програмата за рурален развој да бидат изградени локални улици, локални патишта, канализациона мрежа, доводна, одводна канализација и се она што представува инвестиција во руралната инфраструктура. Водиме грижа за Источна Македонија. Тука заедно со локалната власт, централната власт има голем број на проекти и се надеваме дека во наредниот период тие ќе продолжат. Од Министерството најавија дека субвенционирањето преку директните плаќања на земјоделците доследно ќе се почитува и во наредниот период. Со пререгистрација во самостојни установи, поранешните работнички универзитети остануваат носители на можноста на образование на возрастните. Доживотно учење е проект кој се спроведува од 2002 година и има за цел поголем опфат на невработените над 40 години. Најголем дел од невработените во земјата, односно околу 30% се на возраст од 45 и 55 години. Преку образование и доквалификација овие граѓани можат да станат конкурентни на пазарот на трудот
и да најдат работен ангажман. Ваква можност на невработените им нудат универзитетите. Штипската образовна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење Ванчо Прке е организатор и домакин на тридневна меѓународна работилница за имплементација на добри земјоделски практики во овој сектор. Проектот се однесува исклучиво на работа на во областта на земјоделието. Фактички проектот трае две години и е базиран на истражување на потребите на земјоделците од обуките во наредниот период. Инаку ние како држава и како Балкан настапуваме во рамките на овој проект како едноставно искуството што ќе ги стекнеме во соработка со државите од Европските унии кои што се членки, партнери на овој проект, ние ќе бараме да ги пренесеме на територијата на Балканот. На работилницата која е во функција на размена на искуства со развиениот свет, учесниците ги презентира собствените искуства, но и дојде овде за да се стекнат со нови сознанија од домакините. I come from the University of Cartagena in Spain. Доаѓам од Универзитетот од Картагена, Шпанија, и имам искуство во областта на земјоделието со возрастни слушатели. Сметаме дека можеме да ги подобриме практиките во областта на земјоделието и воглавно размена на знаење. С цел да сътрудничам в този проект. Целта да участвувам во овој меѓународен проект за да помогнам, но и ние да се стекнеме со ново искуство, за да изградиме соодветни структури за доживотно учење во нашата држава, или во областта на земјоделското стопанство, или во друга област, каде што ќе можат да се развиваат овие европски програми. Во други сфери, каде може да се развиваат тези европейски програми. Българија като цяло земјоделието е много добре развито. Во Бугарија земјоделството е развиено, но голем дел после промената во обществениот развој, голем дел од земјоделците останаа без земјоделско образование. И токму тоа го потикнува интересот од нив да се стекнат со знаење за да можат да работат на повисоко ниво. Оваа форма на образование би имала позитивно влијание во областта на аграрот во Бугарија. Тази форма на обучение считам, че би имала добро приложение во Бугарија, особено во областта на аграрните науки. Здравата иднина е во здравата исхрана. Борбата против модерните болести започнува од нашето дневно мени. Градинките во соработка со родителите ја започнаа кампањата за воведување револуција во исхраната. Необходна е револуција во дневното мени, советуваат нутриционистите. Што помалку хемија во исхраната, толку поздрави поколенија. Во спротивно, не можеме да станеме имуни на модерните болести. Здравите навики се градат од дома, но мора да имаат континуитет во институциите во кои децата поминуваат поголем дел од денот. Министерството за труд и социјална политика со силна кампања за вметнување нови стандарди во исхраната на дечињата, од едукативни работилници до практична земјоделска работа. Денот посветен на здравата храна беше само подсетување како воспитувачите и негователките во градинките треба барем еден час дневно со креативни примери постепено да им наметнуваат здрави продукти на децата. Градинката Гоце Делчев во Виница ги прави првите чекори во промена на дневното мени кое храни 400 дечиња од 9 месеци до 6 годишна возраст. Особено е големо внимание на сезонските продукти: грозје, сливи, траски, кајси, дубеници и така натаму. Значи, се трудиме секој пат колку можеме поголема количина. Дори имаме и налог барање на Министерството, значи и даваме податоци за количината метрична годишна потрошувачка. Знаеме дека здравата храна е многу важна за развојот. Во вчерашната работилница активно беа вклучени родителите кои според вработените се тие кои треба да дадат максимална подршка со совети кои ќе произлезат и од домашните рецепти. Ние сметаме дека прво треба да се појде од семејството. Семејството е тоа што највеќе придонесува како да се хранат децата. Дали препораките од нутриционистите целосно ќе го исфрлат и белото брашно од дневна употреба? Отпорот во тој дел се уште затајува. Еднаш неделно, 5 дена, да се користи сам леп. Меѓутоа се случува, децата да го одбиват, бойкотират, не сакат да јадат. Инаку сакаме, значи, и веќе неколку време практикувавме, значи еден ден во неделата да користиме сам леп. Треба малку и родителите, значи, да вршат едукација. Според надлежните,
Промената на менито во детската градинка нема да ја зголеми партиципацијата која плаќаат родителите, така да единствено останува нашата желба и труд да ги менуваме работите, но и сваќањата кои претходно ги наметнале по старите генерации, кои воопшто немаат допир со компјутерите и мобилните телефони. Во детската градинка пак Вера Циривири трена во Штип во тека акција за донирање на облека за деца. Во акцијата вклучени се родители кои облеката што нивните деца нема да ја носат во иднина, ја донираат за деца кои навистина имаат потреба. Акцијата насловена како «Од дете за дете» ќе трае до вторник. Под мотото «Од дете за дете» во детската градинка Вера Циривири трена во Штип во тека акција за донирање на детска облека и играчки. Родители на децата кои се запишани во сите клонови на оваа Штипска градинка во изминатиот период можеа да доставуваат облека за различни возрасти, обувки и детски играчки, кои подоцна ќе бидат селектирани според возраста за која се наменети. Меѓу донациите може да се видат различни делови облека, од чорапи до зимски јакни. Ова акција ќе трае до вторник, дознаваме од Рајан Коцев, директор на детската градинка Вера Циривири Трена, пошто селектираната донација ќе биде распределена на повеќе институции. Дел од донесената облека понатаму ќе биде донирана во Обштинската организација на Црвениот крст во Штип, дел на семејства во социјален ризик со мали деца, а дел на детското одделение при Штипската клиничка болница. Советот на млади при Општина Штип продолжува со своите активности кои се од големо значење за младите. Имено по одржаната прва, веќе во вторник се одржи и втората обука за подобрување на вештините за представување пред камера. Оваа обука е од интернационален карактер и ќе се реализира заедно со представник од Америка. Откако беше одржана првата обука за подобрување на начинот на представување на младите, Советот на млади од Општина Штип веќе во вторник со почеток од 19 часот во просториите на локалната самоуправа ќе ја одржи и втората обука од овој серијал. Ние како Совет на млади успеавме да организираме, значи обука која што насловивме First Lesson of Magic, How to Introduce Yourself, и во организација со Американското каче. Минатата недела обуката ја одржавме во Американското каче, а веќе наредната недела следува и вториот дел од обуката, каде што младите ќе можат да ги продлабочат токму своите вештини за нивното представување, како и представување на соодветна компанија и маркетинг на самата работа. Советот на млади ги очекува сите кои биле на првата обука да присуствуваат и на втората, но вратите се отворени и за оние кои сега се вклучуваат во обуките. Оно што ќе биде навистина поинтересно и поразлично на оваа обука во вторник, ќе биде предавањето поврзано и со медиумските активности, односно со сето тоа како треба младите да се однесуваат пред камера во врска пред се од аспект напишување покана, сообщение до медиумите, понатаму однесување во медиумски простор, говор на тело и некои други активности што ќе бидат навистина интересни и конкретно на секој млад човек му се потребни, не само за представување пред камера, туку воопшто и кога аплицираат за работа, кога одат на интервју, да може да остават добар впечат кај работодавачот и со сето тоа, со сите тие способности, вештини што секако се учат, да можат подобро и успешно да се продадат на пазарот на трудот. Обуките траат 90 минути, а по завршувањето на секоја од нив сите посетители добиваат потврди за учество, односно сертификати, како доказ дека младите инвестирале во своето знаење и иднина. Инаку следува и трета обука од ваков карактер која ќе се одржи во Американското катче за околу две недели. Завршија регионалните средби на музички групи и оркестри во Пехчево. Првата вечер беше резервирана за староградските песни, додека втората вечер за македонскиот фолклор. Делчевската вечер на староградски песни Серенада 2015-та ги врати спомените на повозрасните под прозорците на девојките, а помладите дзирнаа во времето кога Серенадата беше единствениот начин на изразување љубов.
Многу милозвучни староградски песни беа испеани на првата вечер од манифестацијата регионални средби на музички групи и оркестри, резервирани за староградската македонска песна, кои пред делчевската публика ги исполнија професионални групи за староградски песни и етносостави од Источна Македонија. Се работи за регионални средби на музички групи и оркестри и оваа прва вечер поканивме неколку групи за староградски песни, тоа е делчевската група Делчевски еснаф и женската пејачка група Ѓурѓа. Потоа гостите од Свети Николе групата Табиет, гостите од Виница Серенада и етносоставот од Берово, кои што ќе бидат специјални гости на оваа вечер. И Томики Бен, тоа значи група која што работи со македонски песни и ова вечер се гости на овој фестивал. Од Виница секогаш развиена староградската песна. Уште пред Втората светска војна се првите почетоци, потоа продолжуваат повеќе групи работејќи под Домот на култура Тошо Расов. Оваа група што вечерва ќе настапи ансамбл за староградски песни Серенада е природен след на тие групи што претходно екзистирале во Виница, се со цел да се задржи таа традиција на негување на староградската музика. Староградската песна има публика и е добро прифатена, велат музичарите кои негуваат ваков тип на музика. Во Делчево, како и секогаш, добро поминува старата македонска песна, а исто тоа и во сите градови каде што сме биле досега на сите македонски културни лета, во секој ресторан и било каде што се исполнува македонската песна на овој начин. Значи, ние, нашиот оркестар, негуваме староградска македонска музика, стара староградска македонска музика, многу добро прифатена кај нас, нашиот регион. Ние се представивме со староградска македонска песна, значи многу одлично, за прв пат доаѓаме во овој фестивал, многу позитивна публика и тоа е се. На втората вечер од манифестацијата свој концерт имаше фолклорната група Вапцаров, кои пред публиката премиерно изведоа две нови кореографии. Гости беа и фолклорната група Вера и Оцики од Македонска Каменица и голем број на солисти од Делчево. Манифестацијата е во организација на Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров со подршка на Министерството за култура на Република Македонија. Првиот академски музичар во Пехчево Никола Зафировски доби своја монографија. Тоа е еден од првите основачи на мандолинскиот оркестар во Пехчево, со кој има освоено голем број на награди во поранешна Југославија. Промоцијата на монографијата се реализираше во рамки на месецот на книгата. Животната биографија на еден од најпочитуваните професори по музичко во Пехчево, Николчо Зафировски, се преточи во монографија. Ја напиша неговиот сограѓанин Јован Тасевски, а во негово отсуство, приказната за првиот академски музичар во Пехчево, ја раскажа учениците на кои што Зафировски им оставил длабока трага во потрагата по својот талент за музицирање. Пошто тој студираше во Белград, јас отидов на факултет во Белград, тој ми велеше, имаш време за факултетот, имаш дарба, малку ти треба да вежбаш, да те учленам во уметничкото друштво Бранко Крсманович од Белград. 6 години упорно работев со голема помош и поддршка од професорот, за мене учител, најсакан, најмил, највреден, толерантен. Може би таа строгост што ја имаше кај него и што излегуваше од неговиот поглед допринесе да има толкав голем успех и со оркестарот и за нас учениците кои навистина на разни фестивали, на разни манифестации секогаш освојувавме по некоја награда. Секој треба да ја прочита оваа книга, бидејќи е напишана толку убаво, со толку убави поетски изрази, што секоја чест за авторот и мене навистина ми е криво што денеска тој не беше овде со нас да го доживее тоа чувство што го доживувам јас и да го сподели со нас тоа доживување. Зафировски целиот свој работен век го посветил на училишниот оркестар, кој малото Пехчево го прославил ширум границите на поранешна Југославија. Во преполната киносала, тој синоќи ја беше најгордиот пехчевец. Одамно одлучив да се бидам пехчевец. Така и макар да, како да ви кажам, и успеси на југословенско ниво и секако, меѓутоа ме привлекуваше родниот крај и поштав. Не мислев да останам, сакав да бегам. Меѓутоа, некако кога почнав со учениците, почнав убо да ми свират и не знам што, и си реков,
и пешчеците деца ќе постигнат исто како и градските. Наградите како наградите сите награди вредни, меѓутоа сепак орденот за труд со сребен венец од председателството на Југославија ми е највреден и плакетите од фестивалот. Златна плакета за најдобар диригент. Оркестарот обстојува повеќе од 50 години. Неговата историја живее и со помладата генерација професори. Мислам дека ќе го потврдиме тоа е се со поголема бројка веќе и тоа повеќето од учениците на токму на Никола Зафировски, а има и секако и од помладите генерации. Сега за сега сме околу 15 членови, бевме на старт 20. Ама еве, се трудиме и мислам дека ќе постигнеме и поголема бројка. Зафировски останува отворен за секаква соработка со помладите, до кој упатува апел да ја засакаат музиката, бидејќи само таа е лек и мелем за душата. Јас им предлагам да се запатат и да работат. А музиката е широк појам. Јас верувам оче се снајдат на секоја повод. Инаку излегувањето на оваа монографија беше подпомогната од Општина Пехчево, а незината промоција се реализираше во рамки на месецот на книгата. Младиот актер и стендап комичар Бојан Белевски вечерва ќе настапи пред штипската публика во Дом на млади. Публиката ќе може да ужива во 75-минутниот стендап на Бојан, во кој се содржани настани случаи од секојдневниот живот. Сега у петокот ја направив најголемата животна грешка. Отидов на турбо фолк луѓе. Тур де стендап, проект на младиот актер и стендап комичар Бојан Белевски, започнува од штип. Публиката вечерва во Домот на млади ќе може да ужива во 75-минутниот настап на Бојан, во кој се содржани настани случаи од секојдневниот живот. Почнуваме од Источна Македонија и поднасловот на оваа турнеја е Тур де стендап Исток. Нели, сонцето изгрева на исток, па ајде и ние велам да ги како се вели тоа да ги огрееме Штипјани и сите луѓе во Источна Македонија со по една насмевка, која што се надевам да ќе трае цели 75 минути, колку што е планиран да трае настанот. Планираме околу 15 наградови из Источна Македонија, почнувајќи од Штип на 17 во Домот на млади. Публиката за овој вид на шоу во нашата земја од година во година е се побројна и знаат како да се однесуваат на ваков вид на настани. Стендапот има огромен потенцијал кај публиката со тоа што се уште не е доволно искористен според мене. Токму една од целите на оваа турнеја е да го искористи тој потенцијал и што се вели да покаже дека публиката сака да присуствува на ваков тип на настани, бидејќи у принцип многу ретко се случуваат и условно кажано гладта кај луѓето за стендап е голема. Бојан Белевски со стендап комедија се занимава повеќе од 4 години. До сега има остварено соработка со повеќе стендап комедичари, а најпознат е по соработката со Евтин Трајчов, со кој го работеа познатото стендап шоу «Чекајте го министерот». Шоуто Тур де стендап ќе обиколи 35 градови во нашата земја. Савара Кумарова поднесе кривична пријава против МС, 40-годишна српска државјанка, поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело измама. Пријавената во текот на 2015 година на три лица од Кратово, Штип и Радовиш, како и на членови на нивните семејства, лажно им ветила дека ќе им организира патување до Република Германија, каде ќе побараат азил, при што пријавената им зела парични средства, стекнувајќи се со противправна имотна корист од 3330 евра и 2000 денари. Кина објави снимки од телескопот кој започна со изградба од 2011 година и представува величенствена конструкција со пречник околу 500 метри. Кинезите најверојатно се држат до правилото, колку поголем, толку подобар. Па новиот телескоп ќе има за 200 метри поголем пречник од моменталниот рекордер Арекибо обсерваторија во Порторико. Телескопот е сместен во долината Даводанг во провинцијата Квеичо, а крајот на неговата изградба се очекува во септември 2016 година. Овој телескоп ќе биде во можност да ги детектира сигналите од планетите, екзопланетите, пулсарите и галаксиите оддалечени илјадници километри. А една од неговите можности ќе биде прибирање на радиобранови кои би можеле да бидат индикатори за вонземјанскиот живот. Албанската полиција во склоп на големата операција за спречување на недозволената трговија со дрога запленила 3,2 тони канабис на југостокот од земјата.
Во сообщението на полицијата се вели дека канабисот е пронајден во планинската област, поблизина на градот Джирокастра, 220 км јужно од Тирана. Во таа акција никој не е уапсен, а нема ни осумничени за извршено дело. Повеќе од 250.000 луѓе загинале во граѓанската војна во Сирија, која почна во 2011 година, соопшти сириската опозицијска организација за човекови права. Тие наведуваат дека во државата загинале 250.000 луѓе, од кои 74.000 се цивили, меѓу кои 12.000 деца и 8.000 жени. За повеќе од 3.000 загинати се уште не се знае идентитетот. Граѓанската војна во Сирија почна во март 2011 година како народен бунт, но подоцна во него се вклучија режимски и бунтовнички сили, како и курди и джихадисти. Денес во посета на својот роден град Штип беше еден од најдобрите фудбалери во времето на поранешна Југославија и еден од најдобрите дриблери на сите времиња, Драгослав Шекуларац. Шекуларац својата фудбалска кариера ја започнал во фудбалскиот клуб Брегалница, подоцна својата кариера ја продолжил во Црвена Звезда. Драгослав Шекуларац денес беше на прием кај градоначалникот Илчо Захариев. Мислам дека кога човек ќе остари, најдобра работа е да се подсети на својата младост. Овде сум живеал како дете, сум играл фудбал од цел ден и имам многу пријатели. Во моите 79 години од животот, посакав да го посетам градот кој го сакам и во кој ја поминав својата младост. И сега видов дека е доста развиен град. Му честитав и на градоначалникот за тоа. Свесен сум дека е се пролазно, и слава, и кариера, но со Штип ќе бидам секогаш горд. Организирав и надпревар не за пари, туку за да ги донесам најдобрите фудбалери, односно да му се одолжам на Штип, бидејќи ми овозможи да бидам она што сум денес. Општина Штип ја прифати идејата на Методи Андонов во чест на еден од најдобрите фудбалери во светот со потекло од Штип Шекуларац да му се изгради и спомен обележје. Значи денеска за мене е празник во нашиот град затоа што да ви дојде една таква легенда од која потекнува од нашиот град, која е родена во нашиот град, која ја почнала својата кариера во нашиот град, кој стана светски прославен фудбалер и ден денеска е познат во целиот свет, навистина е чест за Штип. И мило ми е што денеска на неговите години, скоро 80 години, Шекуларац дојде во нашиот град. Нашиот град знае да им се одолжи на сите оние кои се вложиле во нашиот град, кои го прославиле. Идејата на Андонов ја прифатив со задоволство да направим едно спомен обележје, каде на младите генерации, на сите оние што живеат во нашиот град, ќе им покажеме кој е роден овде и кои се тие спортски величини кои навистина потекнуваат од нашиот град. Така да мислам дека за година дена кога ќе го пуштиме спомен обележјето, ќе му се одолжиме на Шекуларац за се она што го направи за спортот во поранешна Југославија секако, но и за штипскиот спорт. Овде е крајот на дневникот во 16:30. Со нови информации се гледаме повторно во 20 часот.